Добродојавте на мојот YouTube канал. Денешна лекција е математика за економисти, тема интеграли, втор интеграл, збирка 184 страна, задача 34b. Ова е интегралот кој што треба да се реши. Значи, x врз 2 корен од x минус 1 врз корен од x, целото во заграда dx. Овој интеграл прво ќе се раздели на два интеграла. На овој дел, значи x врз x dx врз 2 корен од x и на овој дел, значи интеграл од dx врз корен од x. Значи, го разделуваме на два дела. Првиот интеграл, оваа двојка е константа, бидејќи во именител и надвор интеграл ќе излезе како една половина и ќе остане интеграл од x dx, а овој корен ќе се запише како x на една половина. Значи се користи оваа формула, треба да користите оваа формула често и во едната и во другата насока. Значи од претварање на степен во корен и претварање на корен во степен. Значи x на една половина dx минус интеграл dx, овде ќе исто овој корен од x ќе го запишете како x на една половина. Овде ка степенот е 1, а кореновиот показател е 2, па затоа е x на една половина. Понатаму, една половина, тоа е ова една половина, интеграл, овде е x на прва, а ова кој ќе окачите горе ќе биде x на минус една половина. Од една половина на x на минус една половина dx. Минус, интеграл, ова исто го качувате горе, ќе биде x на минус една половина dx. Сега, една половина, степени се множат, значи која експонентите им се собираат, 1 минус една половина, ова е со плюс, ова е со минус, значи 1 минус една половина, минус интеграл x на минус една половина dx. Значи ова го добивме од претходното. И сега, значи една половина излегува надвор, x на 1 минус една половина, тоа е една половина, x на една половина dx, овдека веќе го вадам интегралот според оваа формула за основна интеграција, значи за овој тип на интеграл, значи x на интеграл од x на n е еднакво на x на n плюс 1 врз n плюс 1, така да овдека ќе биде x на минус 1 половина плюс 1 врз минус 1 половина плюс 1, плюс константа c. Еднакво на 1 половина, слично како пак по оваа формула, сега овдека ќе биде x на 1 половина плюс 1 врз 1 половина плюс 1. Минус, значи, овдека x ќе не биде на степен минус 1 половина плюс 1 е 1 половина и во именителот исто така ќе биде 1 половина плюс константа c. 1 половина се препишува напред, x-от ќе биде 1 половина плюс 1, кој ќе се собере, тоа е 3 половини врз 3 половини, минус, ова двојна дропка ќе биде, двојката ќе излезе напред, ќе биде 2 врз 1, меѓутоа не се пише, значи минус 2, x на 1 половина, плюс c. Сега ова 1 половина ја препишувате, а ова двојна дропка ќе биде 2 третини, пута 2 третини, x на 3 половини. Минус 2, сега, променувате од експонент во дропка во корен, минус 2 квадратни корен од x плюс c. Оваа двојка со оваа двојка ви се крати и останува 1 третина квадратен корен од x на трета. Повторно користите оваа формула овдека. Значи квадратен корен од x на трета. Минус 2 корен од x плюс c. И конечно, значи 1 третина x, може да се извади 1 x напред, пред коренот, за да биде коренот во нормален облик, значи ќе биде x корен од x минус 2 корен од x плюс c. Соцелено е конечното решение на овој интеграл. Значи повторно, табличен интеграл оваа формула, се користи оваа формула и оваа формула за трансформации на степен во корен и корен во степен и степен со негативен експонент во позитивен експонент. Доколку ви се допадна, лайк и subscribe на мојот канал.